Вакцинирани 10.000 граѓани, а пријавени уште 52.000 за сезонска вакцина низ 36 пунктови во државата до моментот. Министерот за здравство, Арбен Таравари, истакна дека сите заинтересирани граѓани може да се пријават на апликацијата вакцинација.мк, сѐ со цел се заштитат, особено граѓаните кои што спаѓаат во групата на ранливи категории. Сакал да известам дека неколку дена веќе е почната вакцинација во целата држава. До сега се вакцинирани околу 10.000 граѓани. Има посебна апликација, односно страна на која што можат да се јават сите граѓани, вакцинација.мк. До сега се пријавени 52.000 граѓани кои што треба да примаат вакцина низ 36 пунктови кои што се отворени низ државата. Вакцината е со цел спречување да се појават компликациите и се очекува годинава да има помал број компликации во однос на изминатата година, додава Таравари. Када ја искористувам приликата да ги повикам сите граѓани, посебно тие кои што се ранливи категории, да ја примаат оваа вакцина, бидејќи оневозможуваат да се појават компликации, посебно кај повозрасни луѓе кои што имаат и други коморбидитети. Се надевам дека периодот ќе помине како што треба. Министерството заедно со Институтот веќе имаат набавено околу 70.000 вакцини до сега и се надевам оваа година да има што помалку компликации во однос на минатата година. Инаку, Министерството за здравство заедно со Институтот за јавно здравје за годинава обезбеди вкупно 70.000 вакцини за сезонска вакцина, сѐ со цел граѓаните ги спречат несаканите последици.